Тошка. Прва лига. Прва лига, ама види колку пари е, бе. Што те гајле колку пари, види, сјај, бе, сјај у травикот што го ставиш, што, знаеш како? Тошка, ќе помагаме сите се. Батка, не, да. Види ово. Помагам. Види, како е лакирано. Во црв не го јаде, вакво да земиш, ја ти кажам. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Господо, саучешće, да кого да ви изразам? Не, не, батка, не, не. Сочувство, добар. Многу му е тешко. А кој? На жена ми, мајка ѝ. А, блиска, ташта. Бог да. Ташта, баба, ја не сум правел проблем никад. Разгледавте нешто? Па не гледаме. Ташта е многу блиска род, да земете нешто вакво. Па ќе земеме, нели, погреб, сака сандак, сака споменик, сака гроб, сака. Ташта све сака. Ова, видете, ова е махагони дрво. Ова е махагони дрво, комбиновано со орев, со осам ручици, со дуборез така, со нитролак, ова не се гребе. Црв не го јаде. Не го јаде ни црв, ни, видите како ова евергрин, ова не искаче од вода никад. Знаеш дека имам ваква комода дома? Е, па виж, бо ако го изложите таму, може да се слаже исто. Сега, ако имате милја, ќе го тргнете, тоа нема да се. Извини. У дневно. Извини. Колку чаши со бире ту вак да наредиш? Па, зависи од чаши. Многу народ очекуваме да дојде. Видите, господи, а да пробате на комодата, немојте сега да. Знаете што, господи, ова е за осум души, може да добие на тежина, осум души го носат, 1800, 900 марки ќе ви го, евра, ќе ви го дадеме. Многу пари, батка, многу ми е скапо. Види, ташта е блиска рода, ташта е блиска рода, се ја имав трошоци овој месец, регистрирав кола, ремонт правев на малиот ролер, ќе му зимавме. Нема, се испишавме. Ја ќе идам да видам венци да одберам, ти регулирај ти што треба. Не, ќе регулираме, него види, дај ми нешто. Да ви кажам само, да господинов, кажете му, ко си иде у ваква прилика, не се пие целата чашка, се истура дел за душа. Ова е другарче, бе, слушај, од вчера сабајле и кај мене да изрази саучешće, баш кај мене е таков. Кој не мези, не му држи гзот, од две се начука. Иначе, многу добар дечко. Дека истура за, видите, господин, ако ви ова, ако ви е скапо, Бог да прости. Да прости Бог. Ова ми е многу скапо. Ова земете го, пак да црвено модел, она зависи сега каква хаљина ќе ја одберете. Ова исто не е лош моделот, со овој не се мери, меѓутим ова е поевтино, околу 1000 евра ќе фати. Видите, исто, мене да ви кажам, до сега муштерија ми се нема пожалено. Една рекламација не сме примиле. Извини, да прашам нешто. Батка. Дводелни дали имате? Не, господине, тоа не, немаме ние. Може тоа кај конкуренцијата некој ви нудат, тоа кај нас таква работа нема, господине. Слушај, многу пари ми е ова. А, господине, да го земеме стаклениот витраж, ако е скршен, ќе ставиме друго стакло. Батка, господине, ќе го земеме. Ама модерно е тоа многу. Ама тоа не е уопште за таа намена, ако сте вие за таква работа, ова не, ево ова, со 12 апостоли у дуборез, ова, исто одличен лак, све ова, со резе од надвор, од внатре нема квака, не може да се отвори, четири ручки и да видите, за 500 евра ќе ви го дадеме, господине, ми заве. Кажете му. Батка, бе, не е само сандук, бе, абе, си ќе има и други трошоци, сака погребот да се организира, попои, мопои. Ама ние ќе еднашка умира жената, немојте да штедите на такви работи. Ќе ви го организирам со се, све, со се, музика, со се. Музика, јас тоа презирам се, ја. Ти кажа, ја имам, знаеш каков поп имам. Како пее, најбаво пее он, и он пее од С, пее од Г. После втори дел правиме модулација од Г у Ф. Па го организира тоа поврхта со таква динамика тече, тоа има таква достоинствена една гледка, тоа е. Тоа, мислам дека не, добро, дај да решиме ние ова сега. Да решиме. Слушај, знаеш што ме интересира мене? Фрижидеров. Добро. У фрижидер што стои, тоа е од ден ви е оваа цена? Да, за ден денеска ќе ја донесете, госпоѓе, ќе ставиме и утре ден на погребот. Да те замолам нешто. Може ли, еве, три дена за иста цена, у понеделник да биде погребот? Да одлежи викендот. Зашто, господине, обично другиот ден е, ако Договараме за по риба да идеме со другариве, еден месец не може да се собереме. Сега се договоривме, три дена нека одлежи, понеделник ќе закопаме. Зашто? Господине, ај, видете вие како е, да видам ја у каталогот ако треба нешто за... Ај, најди поевтино нешто, ајде. Е, најде, бе, поевтино од ова, веќе. Не давај да те колат, не давај да те колат, че најме ефтино. Леле! Шо е? Кога умрел Перо Перов? Ја. Кој е овој, бе, батка? Па го знам човекот, бе. Па кога умрел, бе? Кој ти е овој, бе? Од шо умрел, бе? Па еве, батка, ти пишува доле. Од сопругата. Могуќ, могуќ од сопругата. Ви видовте ли што одлучивте? Јас видов го, господо, у каталогот тамо, има бе уште еден што е од шпер плоча, од шпер плоча, тоа е најефтино што може да ви го дадеме, 120 евра. Шпер плоча, шпер плоча. Батка, многу ми е скапо. Хе, но, па, за колку сакаш ти, за колку? Ха? Па, докај 50-60 евра. Ако има нешто. Има, има. За 50-60 евра да ја донесеш господјата тука, да ја уградиме ручки. Е, тоа е поефтино.